Гледаме како се асфалтираат улици, се реновираат училишта, како се подобрува инфраструктурата и во Валандово, како луѓето се вработуваат. Затоа и носев амбасадори во Валандово и да им ги покажам потенцијалите на Македонија. И за Водици, и за Свети Трифун. И го донесов и српскиот претседател Николич да дојде во Валандово. Ми велеа, сум одел многу по такви манифестации, по ракијади, нели? Па таму е народот, таму сум и јас. Кај се граѓаните кои ги почитуваат своите обичаи, својата традиција, таму сум и јас. Затоа што вие сте ме избрале, јас сум вашиот глас. Јас сум тој што вашиот глас го пренесува секаде, каде и да одам. А имаше кај да се оди. 450 средби со претседатели на други држави, премиери, министри се остварени за овие 5 години. 100 посети, дали официјални, дали работни, на други земји и меѓународни настани. Но и доаѓа пријателите на Македонија. Имаше повеќе од 40 посети, дали официјални, дали работни, на други претседатели на држави на Македонија. Тие се пријателите на Македонија. Тие се оние што ја поддржуваат Македонија. Македонија која се менува. Се менува затоа што економијата ни расте. А кога ни расте економијата, се расте во државата. И платите, и пензиите, и субвенциите, и социјална помош. Се расте во државата. Само едно нешто опаѓа, невработеноста. Правиме се, сите што се иселиле од Македонија да се враќаат повторно во Македонија. Да видат дека додека беше светска економска криза од 2008 година па наваму, кога многу силни економии тешко се справуваа со оваа криза, Македонија постигнува резултати.